Николовски Славчо и прашува дали Кока-Кола Zero е подобар избор од стандардната. Славчо, доколку ме прашуваш за тоа, за невнесувањето на шеќери, да, и калориски гледано Кока-Кола Zero нема шеќер и има многу малку калории за разлика од стандардната. Но од друга страна, тоа што нема калории не значи дека прави некаков бенефит во телото, затоа што внесувањето на малку калории, а без при тоа да внесуваш некаква хранлива вредност, не знам каква логика прави. Но те разбирам, затоа што логиката поради која што многу луѓе внесуваат Кока-Кола Zero е ради тоа што им се допаѓа самиот вкус на Кока-Кола, и втора работа, има малку калории, па ќе имаат помала грижа на совест, но доколку мене ме прашуваш, не е воопшто, ако сметаш дека е поздраво или воопшто здраво, не е, затоа што на крај на денот Кока-Кола Zero, она што се прави, се додаваат вештачки засладувачи за да го има тој благоња вкус. Генерално, ако не се лажам, аспартан мислам дека се користи за да се засладува, и кога сме кај вештачки засладувачи, науката се сомнева дека вештачките засладувачи се воопшто добри за нашето тело. Сѐ уште не е докажано, но има многу наоди кои што водат кон тоа дека го загрозува екосистемот на дигестивниот тракт. Не баш добро кореспондира со пријателските бактерии, народски кажано, затоа мое мислење е дека Кока-Кола Zero, да, калориски е подобро, но воопшто нема да направи некаков бенефит во телото доколку ја користиш.